Денеска идните средношколци имаа можност да се запишат во едно од средните училишта во општината во вториот дел од првиот уписен рок. За разлика од првиот дел од првиот уписен рок, бројот на пријавени нови ученици за упис во некое од средните училишта во општина Кочани и Виница, денеска таа бројка е доста намалена. Во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во гимназиско образование поднесени се вкупно 14 пријави, додека во економската струка се пријавиле 43 ученика. Во Средното општинско училиште Гошо Викентиев денеска пријави поднеле само пет нови ученика, додека останатите кои не ги исполнувале потребните услови за упис во саканата струка се префрлија во оние профили каде што имаат доволно поени. Во Средното општинско училиште Ванчо Прке во Виница, во гимназиското образование во двата уписни рока примени се вкупно 58 ученика, а одбиени 29. Во машинската струка примени ученици кои ги исполнуваат условите се 23. Во сообраќајната струка има примено шест ученика, а пет се одбиени. Најслаб е интересот во текстилната струка, каде има примено само еден ученик, а пет се одбиени, бидејќи не ги исполнувале ниту минималните поени. Од училиштата загрижени поради тоа што во двата уписни рока не се намалени критериумите за упис, па затоа очекуваниот број на новозапишани ученици нема да се исполни. Се надеваат на пополнување на бројот во августовскиот уписен рок.